Владата на Република Македонија, а пред се министер за транспорт и врски, што ни овозможи овој простор да го, значи, да ни го доделат, за да може да го, значи, го редиме, така да, еве, сега имаме еден поголем шалтерски простор што е на приземно ниво, каде што лица со хендикеп или постари лица, изнемоштени ќе можат, нели, да полесен пристап да имаат, така да и бројот на шалтери е зголемен, така да, нели, ако има некоја поголема навалица на клиенти, би можеле побрзо да ја услужиме. Така да мислам дека ова е нешто што му требаше на град Куманово, посебно на Одделението за катастар на недвижности во Куманово, и мислам дека граѓаните пред се ќе добијат поквалитетна и подобра услуга од нашава агенција. Просторот изнесува 123 метри квадратни, од кои еден дел е, значи, приемно одделение, другиот дел ќе биде за архивска граѓа што е трајна и нетрајна вредност, така да имаме еден комфортабилен простор што ќе го искористиме во иднина. Во просек колку граѓани дневно бараат, има потреба од вашите услуги? Да, па просекот негде се движи од 300 до 400 барања дневно. Значи, зборувам само она што е на шалтер. Рачунајте дека имаме дел што примаме електронски преку нотарите, така да тој број е доста поголем. Значи, просек негде имаме преку 6000 барања на месечна основа.